Ново писмо, нов обид на скопската градоначалничка да најде алиби за својата неуспешност. Наместо Арсовска да пишува писма да се фати за работа и Скопјани да не чекаат јавен превоз со часови на високите температури. Министерот Златко Перински тврди дека за некој успешно да го раководи градот не се потребни програми кои ќе ги гласа советот, туку само ефикасно да менаџира. Перински посочува дека има мерки кои ако веднаш ги преземе Арсовска, ќе се решат дел од проблемите на Скопјани. Прво треба да почне да си ги сервисира само обрските, т.е. да почне да си ги плати раките за автобусите кои што веќе ги набави незиниот предходника, сега ги плаќа владата. Второ, исто така сметаме дека час поскоро треба да направи средба со приватните превозници, да им го сервисира долгот, кој што мислам дека е околу 2 милиони евра, за колку толку да се пополни празнината во градскиот превоз. Трето, мислам дека треба да му овозможи услови на директорот на ЈСП да ги сервисира оние 40 на автобуси кои што ги најави дека може да ги сервисира и да ги пушти во промет до крајот на месец септември. На тој начин практично да почне да си го менаџира процесот во рамките на своите ингеренции. Арсовска во отворено писмо бара од Илинданска пари за нови автобуси, што за Перински е абсурд, бидејќи за да се набава 250 еколошки возила се потребни месеци, а на Скопјани решение за јавниот превоз им треба веднаш. Скопјани им требаат решенија денес, им требаат брзи решенија. Сите овие наводки траат од година до година и половина. Значи, ние збориме за решавање на проблемот од понеделник, кога почнува учебната година. Затоа велам дека ова е само уште еден обид на Арсовска да ја прикрие практично својата неспособност. Ние велиме Арсовска, предложете план пред владата и пред граѓаните и тој план почнете да го реализирате. Го обвинувавте советот ги донесе потребните програми. Сега кој е виновен? Затоа велиме, седнете, почнете да работите. Влегувате во последната година од вашиот мандат, барем колку толку исперете го гревот за неправдите кон Скопјани. Откако вчера заедницата на локалните самоуправи повика да си поднесе оставка, бидејќи во тоа гледаат единствен спас за Скопје и Скопјани, Арсовска напиша отворено писмо до владата, во кое повторно вина гледа во сите, но не и во себе за хаосот во главниот град. Првиот човек на ЗИЛС, Орсе Георгиевски, вчера посочи дека скопските градоначалници се подготвени да иницираат законски измени за да се овозможи предвремена смена на раководството на градот. Градоначалниците се на ист став со владата, дека проблемите се таложат и освен со јавниот превоз, проблеми има и во водовод и канализација, во комунална хигиена и во паркови и зеленило, односно во сите јавни предпријатија, а вината е во менаджерот.